Во фирмата околу 90% од вработените екзистират исклучиво од платата, значи можам да кажам по социјалистички дека се пролетери. Доколку закасни платата, па една недела до две недели луѓето веќе ќе немаат со што да се прехранат. Значи исклучиво зависат од примањата кои што ги зимат во трансфер. Проценките се дека околу 10.000 семејства ќе останат без примања доколку се одлучи да се спроведе она што во да се спроведе одлуката на апелацискиот суд. Па така се, 10.000. Ако земеме ние во просек дека имаме вработени околу 1.000 луѓе, е се ако ставиме просечно семејство едно, просечно од четворица, а овека се работи за сиромашни семејства кои што имаат и повеќе членови во семејствата, нека не се 10, ама и да се 8 се многу. Како вработените во Трансмет гледаат на овој случај што го отвори специјалното јавно обвинителство од Труст? Па вака сега, значи од полемиките што ги водиме ние и вработените и со колегите ја што водам полемики, значи тендерите се знае како се добива. Значи се аплицира, има комисија, разгледува документацијата и доделува. Е се, важното е дали тој тендер или било кој тендер што е добиен, дали е изработен и дали е квалитетно изработен и дали е наплатен по прописите и правилата на државата. Јас тука не гледам ништо да може да се прави, ако нешто се направило, значи кај е комисијата? Да се повикне да каже да, ама на времето. Дека е неправилно, меѓутоа што е доделен, а комисија е формирана која што ги проверува фактите, дека изработен е 100% во рок и квалитетно и наплатен, не знам, на вистина не знам.